Тоа што го правите е од неизмерлива големина и заслужувате почит од сите нас. Вие сте еден од најбитните столбови на целата земја поради ситуацијата во која што се наоѓаме. Вие, и покрај стравот што владее, сте сепак таму, внатре во болниците. Вие, и покрај заморот, продолжувате да го посветувате вашето време на другите. Вие, и покрај тоа што бројот на заболени расте, сепак создавате нови легла. Вие, и покрај тоа што ситуацијата е тажна, продолжувате да имате една насмевка за пациентите. Вие, и покрај тоа што имате семејства, продолжувате да се грижите за многу други семејства секојдневно. Не ми останува ништо друго, освен да ви кажам едно големо благодарам. Благодарам од срце.